Господине Богоев, што треба да се случи за ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ да воспостават нормален политички диалог, а не да водат политика на пропаганда и прибирање на политички поени? Прво се нуди Зоран Ставревски. Зоран Ставревски сам наредуваше на 24 декември 2012 година да се бркаат пратеници од собрание со обезбедување. Сметам дека е крајно неодговорно да двете најголеми политички партии во Македонија немаат нормална комуникација и дијалог. Од кого очекувате да биде извршен притисокот врз властите во Бугарија? Од најмоќните држави на Европската Унија, затоа што притисок не се изјави во јавност, секако и тоа е притисок. Доколку одредени структури, велам одредени структури во ВМРО ДПМНЕ, продолжат на некој начин да бидат скриени вазали. Охридска архиепископија апсолутно е нешто што е вистинскиот, автентичен приказ не само на црковната историја, туку и на историјата на Македонија. Тежината на ова прашање дури може да ја мериме со тежината на независноста од 1991 година. Со решавањето на нашиот конечен статус во Обединетите нации, Преспанскиот договор. Тоа е практично заокружување дефинитивно на нашата држава во сите параметри. Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.